На површина од 70.000 метри квадратни започна да се гради најголемиот мегапарк во општина Штип. Станува збор за паркот Иднина, каде е предвидено да има доста зелена површина, мини езерце и содржини со кои Штип ќе го оправда епитетот Центар на Истокот. Со изградбата на оваа зелена оаза во градот се очекува тој да го промени својот изглед, а придобивките загарантирани за сите граѓани. Вршиме вовед во градежните активности на најавениот мегапарк, зелен парк покрај велосипедско-пешачката патека на река Брегалница, зелена површина, зелена оаза која што ќе го промени начинот на живот во нашиот град, но и изгледот на општина Штип. Верувам дека после изградбата на овој мегапарк, граѓаните ќе добијат видоизменет град и една нова содржина која што сум сигурен дека не само штипјани, туку ќе ја користат и граѓаните кои што ќе доаѓаат од околните населени места. Вредноста на овој проект е нешто околу 100 милиони денари, на 70.000 метри квадратни површина, практично покрај должината на велосипедско-пешачката патека, Штип ќе добие една зелена оаза со многу содржина, со многу пешачки, велосипедски патеки, урбана опрема, мини езеро, нешто кое што недостасуваше на град кој што се декларира во минатото дека е центар на Источна Македонија. Ова само ќе ја потврди заложбата на општина Штип. Јорданов посочи дека со тек на времето мегапаркот ќе добива на вредност заради вегетацијата и зеленилото кое е предвидено да биде присутно овде, па не се исклучува можноста ова да биде најубавиот дел од градот. Ќе се работи интензивно на терен и се очекува да биде завршен во наредните 4 месеца. Верувам дека после изградбата на овој парк, проектот ќе добива вредност како ќе минува времето, затоа што целата вегетација која што е предвидена и зеленилото кое што е предвидено со тек на време ќе додаде вредност и на паркот и на сето она кое што наоколу ќе се создава, а ќе се гради многу, имајќи во предвид дека е во непосредна близина и на булеварот Партизанска и на нова зона за домување, така да перспективно во наредните години ова можеби ќе биде еден од најубавите делови од нашиот град. Во меѓувреме, бунарскиот систем кој се наоѓа во непосредна близина на паркот ќе биде заштитен како резервна варијанта за водоснабдување во Штип.